дали прифаќате кандидат мандатар, односно шпицен кандидат, со услов поразениот на избори да си замине од политиката? Нека прифати една изборна единица, бе, Мицковски. Ке се договориме. Неам дилеми, растеретен политичар сум и окото не ми трепнува. Само тоа треба да го разговарам со Мицковски. На првата прилика јавно, јас и тој може да донесем одлуките комплетно што се однесува до нас. Не шпицен, реков и лево и десно крило. Какво крило сака такво, сака шпиц. Што сака тоа ги играме. Немам проблеми никакви. Но во суштина, треба да знаете дека шпицен кандидат не значи дека кандидатите за премиери не може да бидат на листи. Пракса да покажува дека биде на листи. Но ако во суштина да не бидеме листи, нема да биде на листи. Јас сум убеден дека добивам нов мандат за премиер. Ако нашиот граѓани, народ одлучи другчие, разбираме сите по дома и готово, немам дилема во таа работа. Започнуваме со изградба на нов автопат Скопје-Влаци и почнуваме со изградба на хидроцентралите Чебрени и Галиште од 2019 година. На крајот на 2018 година, премиерот во заминување, кој што одбројува уште 7 дена, кажа дека во 2019 година ќе се отпочне со градба новиот клинички центар, во 2019 година ќе се отпочне со градба автопат од Скопје-Блаце и дека ќе се отпочнат со градба хидроцентралите Чебрен и Галиште. Моето прашање е, дали излажавте тогаш и што ќе излажете денес, бидејќи 2019 година помина. Благодарам. Можеме да пуштаме многу што, но тоа време заврши и тоа време ја докажа градосијата на тогашната власт, која што беше смената. И денеска јас сум овде да давам отчет и давам одговори, и ќе давам одговори на вашите прашања кои што беа поставени. Чебрен и Галиште, одлуката е донесена на последната седница 172, мислам дека беше во вторник. Утре се потврдува само со сите елаборати кои што треба да бидат комплетирани и 2019 година објавуваме повикот за Чебрен и Галиште. Скопје-Влаце, за жал, првиот тендер беше неуспешен. И тоа е причината, транспарентно одговарам, зошто не почнавме со реализација на Скопје-Влаци. Вториот тендер беше успешен. Вчера сум информиран дека е избран Гранит. И третиот проект беше клиничкиот центар. Постапките во клиничкиот центар се отпочнати по двете фази. И во Министерството за финансии, и во Министерството за здравство.